Кога барат итна медицинска помош и сте нервозни, од другата страна на телефонската слушалка велат дека ја разбират нервозата на пациентите, но имаат објаснување и оправдување кое не е субјективно, туку објективно. Да, пациентите се нервозни, мислат дека треба одма да стигнеме некаде, знајќи ги улиците кај нас, како се паркирањето на другите возила, непропуштањето на недавањето на предност на нашето возило. Имаме проблеми. Се трудиме да стигнеме на време секаде. Неретко се случува да реагираат на лажни повици, но сега со идентификатори ќе се справуваат. Имаме многу лажни повици и сега имаме, затоа ни постави регистрофон, што се снимат разговорите со пациентите и тој што прима посета. Прашањето колку е стар пациентот за кој се бара итна медицинска помош вела дека е важно за нив како лекарски тим. Најпрво се работи за заради староста се дава приоритет, да речиме, на се прашува дали пациентот страда од нешто, дали во моментот нешто е хронично или акутно. Оти се дава предност на тоа што е поакутно отколку на хроничните заболувања. За секој пациент сака или домашните сакат одма да се оди, ние не можеме секаде со две екипи да стигнеме. Оти некогаш заминуваме насело заради тие лажни повици, некогаш и затајуваме, мислам. Не е тоа многу често, меѓутоа се случува. И навечер гужви се случувале во амбулантата. Значи, амбулантата ни е многу закрчена, имаме многу прегледи, над некогаш и над 200. Тука се и бебињата, и старите лица, и хронични болни, и сега со вирозите, со... имаме премногу пациенти, така да со 4 екипи работиме, да. Велат дека ги разбират пациентите, но и тие очекуваат да бидат разбрани и најважно на што апострофираат е да нема лажни повици. Оти тоа може живот да чини, да тргнат на едно место, а да не стигнат таму каде што вистински е побарана помош.